Советничката група на ВМРО ДПМН бара итна воредна седница на Штипскиот совет. Состојбата со драстично зголемениот број на новозаразени во Штип морала да биде предмети на советничка дискусија, категоричен е координаторот на советничката група на ВМРО и локален партиски лидер Иван Јорданов. Една третина од советниците од нашата советничка група веќе понесоа иницијатива и барање за одржување на таква воредна седница, се со цел одблизу да се запознаеме со мерките кои што кризниот штаб ги има спроведено, но исто така и да прашаме како е возможно и зошто надлежниот сообраќаен инспектор досега не презедал никакви мерки, односно не направил контрола на превозот на текстилните работници во автобусите. Од ВМРО ДПМН денес уште еднаш ги потенцираа нивните предлози за надминување на состојбата. Оному во оние конфекции каде што има услови да се воведат повеќе сменско работно време, да се направи редуцирање и ограничување на превозот на текстилните работнички и да се скрати времето на работа. Тоа се мерки кои што во едни вакви услови се неопходно да бидат превземени се со цел заштита на здравјето на граѓаните на општина Штип. Седницата треба да ја закаже председателот на Штипскиот совет Јане Миланов, но денес информација за барањата на дел од опозицијските советници се уште не беше пристигната до него. До мене се уште не е пристигнато никакво барање. Откако ќе го добијам и разгледам, ќе можам да донесам одлука по истото. Истакна во телефонскиот разговор за ТВ Стар Миланов.